17 семејства се пријавиле за згрижувачи во Струмица, а уште пет нови ја поминале обуката за да згрижуваат деца. Расте интересот кај струмичани да бидат згрижувачи. Министерката за труд и социјална политика смета дека кампањите што се водат дале резултат, бидејќи во Струмица конкретно, претходно немало ниту едно згрижувачко семејство. Нашата цел е што поголем број на семејства да ни се јават, за да може да понудат љубов и грижа за овие деца. Во моментот во државата постојат три центри, регионални центри за поддршка на згрижувачките семејства, значи не се оставени згрижувачките семејства сами. Во Скопје, во СОС детско село, во институцијата 11 октомври и во Битола во Мајчин дом. Згрижувањето е исклучително важно за децата, бидејќи тие треба да се тргнат од небезбедната средина и да добијат соодветна грижа и љубов, што многу ќе значи за нивниот понатамошен развој. Затоа министерката посочи дека им е потребна што поголема база на згрижувачи. Може во згрижувачко семејство да биде сместено и месец дена, и 2 месеца одредено дете. Особено потребни се интервентните згрижувачки семејства, кога, да кажеме, во текот на ноќта ќе биде јавено дека одредено дете трпи насилство дома, каде ќе биде земено од семејната насилна средина и да биде сместено во згрижувачко семејство. Интервентните згрижувачки семејства и генерално згрижувачките семејства се потребни на секоја една држава. Во земјава во моментов има 358 згрижувачки семејства во кои се сместени 587 деца.